Училиштето на Катија и семејството на Ивана Јовановски, која заедно со детето се фрли од балкон во Тафталиџа на почетокот на месецов, знаеле за насилството што таа го преживува. Пред судот сведочеше наставничката на малата Катија, братот на Ивана и соседка од зградата. Наставничката на Катија уште од првиот училишен ден била информирана од бабата на детето за состојбата на Ивана и насилството во домот. Малата Катија во игра со децата паѓала на земја и велела дека мајка и така паѓа кога татко ја тепа. По ова, службите во училиштето ја викнале Ивана и ја упатиле каде да бара помош. Во наредните месеци се до трагедијата, Катја била ведро дете, се дружела и сите ја сакале. Дури била и престрекна кога во една прилика дошол да ја земе татко и. Но ова сведочење Стојанче Јовановски се расплака. На цртежите на тема семејство секогаш ја цртала само мајка и. На денот на трагедијата немало ништо сомнително, освен што Катја имала нова гардероба на неа со се уште неизвадени етикети. Колешката ми се јави вечерта околу 20 часот вознемирена затоа што една од родителите ѝ се јавила и рекла дека Катја и мајката се мртви. Ми рече дека Ивана ѝ се јавила околу 11:30 и рекла дека тој ден Катја од училиште ќе ја земе нејзината мајка. Братот на Ивана, Александар Стојановски, за насилството дознал откако Ивана во месец август се вратила кај родителите заедно со Катја. Тој сведочеше за оставинската постапка, за делбата на имотот и за односот со обвинетиот Стојанче Јовановски. Тој рече дека не е убеден дека сестра му доброволно се враќала кај Стојанче, туку дека била уценета. Исто така кажа дека некои нејзини чекори биле чудни и неразбирливи за нејзиното широко семејство. Пред Нова година се вратила да живее со сопругот. Вратата на неговите родители, како што кажува, секогаш била отворена за Ивана. Ивана ни кажа дека Стојанче се заканувал дека ќе го земе станот и побарал 30.000 евра да го исплати и да си оди. Сестра ми побара да ја помогнам. Се согласив и реков дека тоа треба полека да го решиме, ама мора да бидеме сигурни дека нема да биде измамена, парите да ја се земат и ништо друго да не се случи. Пред судот зборуваше и соседка од зградата. Таа сведочеше дека подолг период во зградата се слушало викање, тропање, удирање со столици, но и гласови на Катја. Една ноќ кон 2 часот слушнавме: "Тато, ќе ја убиеш мама." Малата Катја викаше, се слушаше. Излегов надвор, ама во ходникот не се слушаше ништо. Мислам дека и некои од другите комшии тогаш излегоа во ходниците. Јас лично 2 пати имам повикано полиција од полициската станица Карпош. Од другите соседи слушнав дека Катја излегувала во ходник, тропала по врати и барала помош. Според сведокот, полицијата во 2 наврати дошла, но не направила ништо. Минатиот пат сведочеше сведокот кој критичниот ден бил со нив. Тој рече дека Ивана подолго време била изложена на психичко и физичко насилство и на многу закани и уцени. Судењето продолжува на 8 април со изведување на материјални докази.